Dobro večer, početujemo gledači, dobrodošli ste u muzička ta emisija Vekovni noti. Se nadam vam će biti zadovoljni ovaj pat i za toa i po ta pričina vi davame muzički pozdrav so grupata Korona. Gledaj me, gledaj, libe, gledaj me, gledaj. Gledaj me, gledaj, ach verno, libe, nagledaj mi se. Gledaj me, gledaj, ach verno, libe, nagledaj mi se. Dene sum tuka, libe, dene sum tuka. Dene su tuka, ach verno, libe, utresam in vam. Dene su tuka, ach verno, libe, utresam in vam. Partizan kjodam, libe, partizan kjodam. Partizan kjodam, ak milo, libe, slave i planina. Partizan kjodam, ak verno, libe, slave i planina. Slave i planina, libe, slave i planina. Slave i planina, ak milo, libe, vokara orman. Slave i planina, ak milo, libe, vokara orman. Otam ke gledam, libe, otam ke gledam. Otam se gleda, ak verno, libe, slavna debarca. Otam se gleda, ak verno, libe, slavna debarca. Slavna debarca, libe, slavna debarca. Slavna debarca, ak verno, libe, se izgorena. Slavna debarca, ak verno, libe, se izgorena. Ja izgorele, libe, ja opljaškale. Ja izgorele, ak verno, libe, cveroj fašisti. Ja izgorele, ak verno, libe, cveroj fašisti. Početujemo gledajući vreme za najava na našem večerašnjem gostin, a to je profesor magister Goran Kavrakov, svoj od životen sopatnik, saksofonot. Da. I za tebe, rekov me, dobro večer. Se nadevam da ovađaš sa ubava muzička prikazna za tvojite početoci i tvojite muzički koreni. Pa evo ovako prvo to prašanje neke videje, Gorane. Прашање тоа се сеофатни и обемени, па мораме да го прочитаме сето тоа. Кога и на кој инструмент за прв пат започнавте да свирите и кои беа вашите мотиви, професоре? Најпрво, добро вечер до вас. Благодарност за поканата. Со оглед на претходните ваши емисии, може да кажам дека ми е чест што сум дел од сите гости. Благодарен сум наши име од името на телевизија Ерис. Мојот почеток со музиката, па тоа е моето второ одделение, трето. Во основно музичко училиште тогаш. Тогаш се учеше 6 годишно музичко образование, за разлика од сега. У моја време 5, затоа што немаш
А за средношколски зборов, јас, да, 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 средна школа е да, малку да, друг карактер, друг да? Карактер, да. Затоа имам слушнато дека е пет. Да, да, да. Беше 6 годишно музичко образование, значи јас бев дувачки инструмент. Мал, на мој 8 години, блок флейта, како почеток. Па, на блок флейта поминав 3-4 години, кај професор Миле Серафимов. После нормално со негова согласност преминав на кларинет. Основно завршив на кларинет. Значи исто кај професор Миле Серафимов. Средно, наредно исто се запишав в кларинет кај професор Раде Стојчев. И тука во тој период ми се случи некое добро за мене, да. Да, да, не, ми се, ја до тогаш не го ни знаев професорот Гоци Мицанов. Учев прво полугодие кларинет средно и случајно се сретнавме со професорот Гоци во ходникот на музичкото пред канцеларијата. На твоја среќа? На моја среќа и професорот ме замоли, мислам, ми даде предлог, дали сакам да се префрлам саксофон кај него. Јас не ни размислував, бидејќи претходно цело време го... Од прва припади? Од прва, да, пошто професорот вежбаше цело време во училиштето. Да. Ние како деца го слушавме, до врата стоевме, значи уживавме и една од причините беше тоа се префрлам кај професор Гоци Мицанов. Да. И тоа е. И ден-ден си... Ден-ден си саксофонист. Прв другар. Да, да, можам да... Да, да. Соработувате ли ден-денес со професорот Гоце Мицанов? Со професорот соработка слабо. Контакти од причини патиштата не се различни. Професорот си работа на академија, значи си има приватни настапи, исто и јас сум на друга страна со семејство, со во на работа одам во таму од Серги Михайлов, значи настапи надвор од Штип, телефонски контактираме, колку можеме. Но секогаш се најде време да се видите, да. Во еден град сме, да, а градот е мал, мора да се сретнеш. Мора, мора. Да, тоа штета да се избушти. Да. Тоа е точно. Тоа е твој прв почеток. Да. Дали во фамилијата имавте членови кои што се насочени кон музиката и доколку имате и кои се нивните, така речено, вештини интереси? Во која потесна област се насочени? Па искрен да видам, немам. Да? Немам во фамилијата. Yeah. Чудна работа, да. Буквално и баш сум прашувал и моите родители дали има некој од постарите, од баба, дедо, од прадедо. Искрено немам. Ти си првиот столб на музиката во фамилијата, да? Да. Од нашата поблиска потесни округ фамилија, да. Округ фамилијата, да. Инаку тие подалечни втори, трети братовчеди нормално има, али потеклото не познавам никој. Да. Кога сме кај саксофонот, се сеќавам порано од дрво материјал имаше саксофон. Се сеќавате ли на тие поранеше саксофони? Сега се метални, нели? Да, јас знам дека е саксофонот спаѓа и ден денес во дрвени дувачки инструменти. Значи прашањето ми е на место, да? Да, на место прашањето. Јас сметам дека тоа е поради делот на пифлата, што става трската. Според тоа е спаѓа во дрвени дувачки инструменти, а за ова дека постоеле дрвени, не знам, не сум изслушнал. Може... Па јас знам, оние свадбарски свирачи и така натаму, Илми имаше своевремено таков, Јашаров, така, да, тоа е точно. И сега техниката е напред. Да. Тука нема дискусија за тоа. Може би подобро тоа вади овој сега металниот, нели? Да, сигурно да. Помоќе. Да, да. По изобилие поголем. Продолжуваме со разговорот. Од кои познати музичари имате учено и воедно на кого од познатите музичари име се восхитувате, имале допринос во креирањето на вашата кариера? Тоа не се заборава, па, не, никако да. Значи, повторно ќе го спомнам мојот професор. Да. Значи, тој е мојот гуру. Да.
Гоце Мицанов. Значи, нормално, сите имаме некои странски музичари, шо и ден денска ги слушаме по дома и шо учим од нив. Може да набројам, значи, Херби Хенкок, светски познат пианист. Чик Кореја исто пианист. Без разлика шо е пианист, значи тоа е джаз музика, шо јас како саксофонист исто можам да научам многу. Да, да. Да. Од саксофонисти Майкл Брекер, Кени Герет, исто од македонски музичари познати, покоен Гоце Димитровски трубачот. Значи тие се меѓу поголемите што ги знам. Ја да те подсетам за еден Методи Тръпков, штипјанец. Е, Методи Тръпков, да. Баш денеска ми текна на него. Да. Имам свирено со него. Да. И аз како член биг бендот на Македонска радио телевизија. Првата година која се запишав на академија. Па дали има потреба од саксофонисти? Јас добив повик од Зоран Крагуевски, исто професор по саксофон во Скопје. Покани ме професорот да пробам со нив да одам на проби. Значи тука ги запознав Методи Тръпков, свиреше тенор саксофон. И Ристе Колев трубачот. Ристе Колев трубачот и ден денес е таму. Да, да. Знаеш, да, да. Младолик како и секогаш, не се мене, да. Да. Гоце Димитровски го спомнав труба. Да. Най-добра труба на Балкан, може би, во Европа. Тоа е. И исто тоа е едно искуство за мене. Јас млад, на мои 18 години, али многу научив од сите тие. И постарите трубачи, да не ги забравиме, Любчо Мирковски и Кире Костов. Любчо Мирковски, Кире Костов, диригент. Они отидат во диригентството сега. Да, сменија се, да. Да. Кире Костов сега уметнички на академија. Уметнички директор, диригент е Мирковски, така ли беше? Режија, да? Да, да, да. На фестивалот Наквест? Да, да. Они си и кумови со Кире Костов. Да, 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 точно, да, да. Музичка фамилија. Музичка фамилија, да. Одлично, одлично. И Луѓе, и Прце. Да, да. Убаво го почнахме разговорот, а понатаму почитувам гледаче следува убава песна од групата Корона. Момите, мамо, момите, момите, мамо, момите, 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 сите убави, не знајат љубов да водат. Момите, момите, сите убави, не знајат љубов да водат. Сал знајат, мамо, сал знајат, сал знајат, мамо, сал знајат. Сазнаат, сазнаат, све ке да берат. Сазнаат, сазнаат, све ке да берат. Сазнаат, сазнаат, све ке да берат. Момите, момите, сите убави. Дајте ги, мамо, дајте ги. Дајте ги, мамо, дајте ги. Дајте ги на ергените, да знајат љубов да водат. Дајте ги на ергените, да знајат љубов да водат. Професор Горане, го продолжуваме разговорот после оваа убава македонска народна песна. Прашањето е следно, кои се вашите најдлабоки музички сеќавања кои го оставиле траги
во домот, во семејството или во вашиот роден крај? Па, вак. Значи имам и позитивни и негативни трајги. Да, да. Прво позитивни. Позитивните, да. За негативните после ќе кажам, не е ништо страшно, мислам, не е. И не ти смета да ги правиш? Да, да, не ми смета, тоа са тинеджерски денови, како ученици, да. Позитивни траги, јас, че 2007 година, јас веќе бев во Штип вратен, претходно бев во Скопје на Академија, добив повик од Скопје од сега продуцентската куќа, не ми текнува како беше, на Тоше Провески. Да. Значи, од неговите менеджери да настапам со Тоше Проески на за сега најголемиот концерт на македонски поп-пејач, што се одржа на стадионот во Скопје. Тоа е месец дена пред неговата смрт. Септември беше... Женстило, како придржуваш Ана Костова, се сетива? Ана Костова, Сара... Керката на, на Кири Костов. Да. И... Нормално ќе прифатам. Да, да. Да, саксофонист. Учти. Како не се да, не се обива. Уредно понудено, уредно прифатено. Да, да. Позитивно, премногу позитивно бев на две проби со НИП, значи со целиот бед на Тоше и со Тоше. Јас имам само 4-5 песни, на тие 5 песни имам брас секција и 5 сола да отсвирам. Тоа беше, значи од скупно 4 садата настап на стадионот. Искуството е не можам да го опишам, тоа беше гледка од 30.000 народ. Јас не сум видел толку народ. Ја буквално нозите не си ги осеќав кога се качив на... Нема каде игла да пуштам. Да, да, не, цело време додека свирам, главата ми е надоле, нема храброст да погледнам на во публиката, тоа беше страшно искуство за мене. За жал, тоа беше и негов последен концерт. Да, значи после месец. Дена се случи тоа, што се случи. Да. Исто 2007, значи после концерт на Тоше, ми се втората позитивна работа е амплакт от нашата мојата матична група. Да. Откаде почна, можем да кажем, нова ера за нас. Постои ли таа група уште? Да, да, да. Тоа е Нокаут. А, Нокаут, да, да, да. Нокаут, скопски бенд. Да. Веќе 12. Реномиран во Македонија и надвор од Македонија. Па да. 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 Секој чест. Секој чест и за момците и да. За сите. Во кој инструментален состав сте? Па ние сме моментално 6 члена. Да. Значи главниот вокал е лидерот. Пере Никола Сарски. Фронтменот. Да, фронтменот. Он се од старт од 98-ма навака. Ние сме нова постава од 2005-та. Па да. Навака. Значи имаме соло гитара, Горијан Петровски, бас гитара Виктор Николовски, клавиатури Борче Кузмановски, бубњеви Благој Антовски, јас сум на саксофон. Имате ли концерт дадено во Штип? Јас не се сеќавам. Контакт. Ги доведе ли во твојот роден град? Да, имавме два концерта во Штип. Два концерта, да. 2012 и лани, 2016. Персонални промени редко имате? Не, никако. Да. Компактни сте? Компактни, со исклучоци што 20 членови од бендот, по оправдани причини се изселија од Македонија, тоа се приватна и работа. Да. Рок, джес или поп? Што ви е поп, популярна македонска, програмата? Македонска авторска музика, добре. Поп музика, тоа е. Негуватели на македонската музика, за тоа се бореме, да. Без разлика дали е поп, дали е народна, битно е. Да, имате ли композитор меѓу вашите членови, своји собствени композиции? Собствени, можем да кажем дека 90% са на Никола Перески. Да. Ние сме како, ние сме членови на бендот, али учествуваме во снимање на, на сите тие песни, на аранжмани, да. Идеи на соло, каде може соло. Значи, сите учествуваме, али 90% е товарот на Никола Перески пере. Заслужено, мислам. Секој дека е заслужено, да. Се сеќам на една музичка емисија пред година дена со Игор Джамбазов те видов. Да, да. Како беше таа средба? Таа е... Која е иницијатива? Таа е таа средба. Првата наша средба на
Той Unplugged в македонска радиотелевизия. Да. Ден ден страя. Честа ти во друга да, да, Сигур Джамбазов. Да, да. Чест, мислам, кај некој во очите, со други очи го гледат нормално. Сега. Да, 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 да. Секој индивидуално може да си да. Има право. Али човек со шоумен, шоумен со големо невидено срце пред се, да, со без грам его. Да. Да. Значи, ако е Игор Джамбазов, он е исто обичен граѓанин. Не се замислува величина. Не, тоа е најдругарски, да, најдругарски. Да, тоа е точно. Со да. Горанчо, со прото. Не си го дневен карактер, не, да. Не, не. И машки се држат, сега за сега, да. Контактирате редовно? Контактираме, да. Пред две недели имахме исто заедно настъп в Скопје. Да. Често и он иде во Штип, има тука роднини. Тетка или тети не има во деснаците некаде. На неговиот татко, брат. Е, да. Брат, само не знам дали се заеднички родители така, или нешто така. Не, битно, битно знам дека иде навака, иде на Зарадовишо, дека и Тушанови на Римникот. Да. Там кога знае да ни изконтактира, собереме, се видиме. Да. Живее за народот, тоа е. Именно тоа. Да. Задачка моја, лична, кога ќе дојде да изконтактираме. Обаде. Да биде наш гостин во телевизија Ирис. Зашто да не, не? Да, да, да. Да. Со твоја убедување ќе успееме, не? Ќе успееме. Со двозбора. Гарантираш. Со двозбора, да. Да. И повторно со песна, да ја пролистаме песнарката на групата Корона, а потоа следуваат рекламните пороки и се враќаме во студиото. Песна одалеку се слуша, одалеку се слуша, як ине моја та душа. Стара та гитара, тажни звуци реди, за љубов та ми збори, ко оган да ме гори. Ей, свира чугор, скитнику, пушти нека пола твој тежици. Вапеам само за неа. Ей, свираш угор, скитнику, пушти нека вола твој тежици. Вапеам само за неа. Сред ноќта пуста црна, го кити моето срце, гитарата со срма. Старата гитара, ажни звуци реди, за љубов та ми збори, ко оган да ме гори. Жици, дай, о,
samo za nea. Го продолжуваме разговорот со нашиот вечерашен гостин, професорот магистер Горан Кавраков. Професор, ме интересира, секако имате начин на вежбање. Колку дневно треба еден ученик да вежба за да го постигне оно максимум што ти го очекуваш от тој ученик, нели да? Што вели твојата програма? Па, мојата програма е минимум 4 час дневно. Дневно, да? Да. Значи, може и повеќе 5, 6, 7. Тој го разговарам секој ден, не секој ден, преку еден час со учениците, значи начин на вежбање, начин на дување, начин на дишење, значи тие се многу битки работи. Диафрагмата да, задолжително. Значи, пола саат, пример, издржување тонови, за амбажур на устата, пола саат етиди, скали, пола саат сонати, концерти. Е, сега они колко практикуват тоа не знаеме, али осетеме, нормално дека осетеме. Значи, тоа е, за напредок мора, минимум 4-5 саата дневно. Ако брзо напредува ученико, значи, држе се према тој критериум, 4 часа и така натам. Јас сетивам, кога учевме средна музичка школа, по цел ден бевме, по цел ден. Отидеш само еден ручек или една вечера, вратеш се и така натаму. Дори и за клавир се подпишувавме од колку саата да вежбаш, тоа беше бефе малко посиромаше со клавири. Значи, останатаа пракса кај и учениците. По цел ден се свири. По цел ден. Имате ли проблем со комшиите? Па не. Кај школото? Не сме. Своевремена реакција имаше, мали? Имаше, да, тука, да. Но што е тука? Музичка школа е. Тоа е да не може да се преселе таму. Тоа е точно, да. Супер, супер е. Кој инструмент, мислам, која марка ја преферираш од саксофоните? Саксофони, па вака, јас имам алтот ми е Yamaha, значи број 62. Японска, значи најдобриот е Yamaha. Преферирам или Yamaha, или Селмер, значи Селмерот е врвот. Француски? Француски има саксофон. Значи имам Селмер тенор саксофон. И тоа е, значи Селмер, али за наши услови е малку скап. Тоа сакам да прашам, квалитетен саксофон, кој се надржи? Па нов Селмер, пример, саксофон, алт саксофон да вземеме нов е околу 5 до 6 хиляди евро. Тоа не е за испосилување. Вообшто не е. Значи, тоа нашиот стандард не е до толку за да се одвоје. Тоа не значи да има ги по 10 или по 15 или. Да. Е, сега Yamaha-та е... Па и она не е за наши стандарди. Значи, около 2500 евра е нов Yamaha, ше е тој ке. Те нашите родители потрудиле се колку може да ни обезбедат. Точно, да. Заборави да те прашам, ова година како поминавте со приемниот испит? Па, оваа година имаме купно 32 ученика. Значи, сега со новата програма веќе со години е, со два класа. Имаме 18
инструменталци, 14 теоретичари. Да. Значи това са два класа. Що добро е, добро е, ще останат два класа. Со окинуването на едния клас ке... не съм знаем, що значи това. Дека паѓат и часови, и работни места, и добро е, що сме сите тук. Това ме загрижува, загрижува сите. От година во година, секој септември, секој август е стресен. Да. Значи до последниот трет описен рок, ние сме под стрес. Внатрешен немир. Немир, да. Климаќе, нема. Да, да. Сега имаме некои со решенија, сме некои со безрешенија, значи тоа не значи дека не треба да работат. Квалитетни колеги. И штета. Не, на времето беше, ние ако бевме ученици, толку се прима во еден клас. Се приемува 100, да. Се прима 34, колко беше? Това е 98 година. А сега се приемуват 32, се прима 32. Да. Да се надеваме дека ќе дојде добри времења. Па сите се надеваме, да. Леко овие две години посебно беше. Дали е со ова деветолетката некој, не ми е јасно. Можно и тоа да е. Па, најверојатно делува и тоа. Да, делува, да, али до толку. Последува ли школата саксофони лично на школото или секој ученик е задолжително, задолжително да си има свој инструмент? Задолжително секој ученик да си има инструмент и што е исто проблем. Баш денес имав со родител средба, но имам еден ученик сега прва година. Значи детето не е имало контакт со дувачки инструмент. Тражам инструмент да му купеме. Сега добро е што во денешно време има на старо инструменти. Да, по-ефтини се. По-ефтини да. Са... За почетник, за почетник не смета. Да, не смета, значи може да си дозволат таа цена, да не злискат по 2-3 лади евра. Денесите деца може да годи да се откажат и да продават саксофон и тоа е. А, лично нема на школото инструменти, саксофон зборам. Да. Имат флейти. Виолини некои. Немам информација, некои, да. Професор, да ти кажем отворено, Сергеј Михайлов во својата оставнина имаше некоја уштедена пара и така натаму, и тој написмено рече дека да се искориста средства за талентирани ученици и така натаму, и така натаму. Талентираният сиромаш и да се во таа ситуација излезе во пресред. Да. Дали функционира тој фонд се уште? За тој фонд јас разбрав минатата година. Да. Имавме наставнички совет, значи на совет се разговараше за тие средства да се искористат за инструменти, да. Нормално за училиштето. Та, немам информација, значи тоа со училишниот одбор. Да. Они имат информација. Они донесуваат одлука. Они донесуваат одлука, ние како професори немам. Не знам што се случи. Да. А би било добро. Штета е. Штета е, би било добро. Да не се искористат тие средства. Да, да. Да. Се не ја знам. Знам, Сергеј имаше клавир, клавирот го поклони на средната музичка школа. Е, да, да. Има услови училиштето за работа. Ке видим. И повторно убава песна по четвоми гледачи. Останете со нас. Давај ме, мила мамо, давај ме, затоа, мила мамо, циганче, затоа, мила мамо, циганче, аман, оф, аман, мила мамо, тоа, циганче, аман, оф, аман, мила мамо, тоа, циганче. Циганче, дей него, гледа мамо циганче, ноке го, гледа мамо галапче, ноке го, гледа мамо галапче, аман, оф, аман, мила мамо ноке галапче, аман, оф,
će ustata, moje mamo kutivče, zabite mila mamo biseri, zabite mila mamo biseri. Aman, oh aman, mila mamo zabi biseri, aman, oh aman, mila mamo zabi biseri. Koliba, kućata, moje mamo koliba, za mene mila mamo palata, za mene mila mamo palata, aman, oh aman, mila mamo za mene palata, aman, oh aman, mila mamo za mene palata. Zagin vam, umiram, mila mamo, zagin vam, zato, a, mila mamo, ciganče, zato, a, mila mamo, ciganče, aman, oh, aman, mila mamo, zato, a, ciganče, aman, oh, aman, mila mamo, zato, a, ciganče. Продолжуваме разговорот со нашиот вечерашен гостин, професор Горан. Колега, да те прашам уште нешто. Дали вие само класика свирите во средна музичка школа или по некој народен тон се чуе? Па, класика, со ученици, да, али... Народен... Во слободно вежбање, дали се слободно вежбање, па не, народно не. Не. По целата почет према народната музика ја поштувам. Да. Значи немам некоја омраза или некои комплекси. Преферирам, значи јас цело време свирам забавна музика, али джаз музиката ми е под професор. Прималист. Да. Значи вежбам, какво си знам, значи вежбам некои скали, кои ме водат на джаз музиката. Значи не вежбам нешто народно, нешто било. Шо? Значи имам некои тиви, имам си некои материали спремни за забавна музика, може да кажем. Има ли доволно литература класична, се разбира, за саксофон? Класична има, има да, али секој ден се е нормално. Сега имаме пристап на Google, значи имаме многу... Секој време, секој време можеме да најдеме кој дело сакаме. И руски, амерички, да. Да, пишувачи на литература, да. Јас наследил од професоро голема папка од неговите ноти. Да. Наследи ги, али со тек на време ми ги снемаот од школото. Нормално дадам на едно дете, да, да, да фотокопират, не ги върнат и така. Али, во всеки случай, сега по-лесно. Даунлоуд на интернет, и се ни е при рак. Сега електрониката е, знаете успешно да ја да користите и така натаму. Да. Професоре, твоите планови за понатаму, во оној твој приватен дел свирење со оркестри, посета на концерти, учество на концерти, продолжуваат ли контактите со досегашните твои пријатели музичари? Да, да, секогаш. Ние сме со мојата матична група моментално на Калот, сме као фамилија. Да. Значи, тука немам зборови. Имаме редовно настапи. Нашите настапи се ги класифицираме како концерти. Не са клубски настапи или на некој, да, пошто гледаме, значи, станува збор за публика, за
илядници публика. Обично одеме на обштински, по обштините настъпваме како Питијана, како да. Сумалијада, нек на Бефе на Гроздовер. Често контактирам и со джаз музичари од Скопје. Имам исто еден джаз квартет од Штип, Еквинокс джаз квартет. Со Штипјани, значи Боро Шопов е на бас гитара, Филип Крстевски е на бубњеви и Панко Гелев на соло гитара. Али знаеме дека многу, многу редко настапуваме со тој бенд, тој квартет. Тоа ни е повеќе колку да се видиме и да се опуштиме со джаз музика. И тоа ни е, имаме настапи планирано со нога, од дати некои конкретни. А како гост на настапи исто планирам, значи обично одам, еве на пример минатата година бев на джаз концерт во Базел, кај мојот кум. Мојот кум таму, Штипјанец Драган Гелев, таму живее. Значи бев на кај мојот омилен саксофонист Кени Герет. Доаѓаш со години уназад во Базел, никако не можеш да се погоди од карта авионска со работа да излезам од работа за три дена. Лани во април бев кај него, сега има најава за други концерти. Така, со денешните авионски карти секаде можеме да пробаме. Мојот кум е Петр Гелев, татко на тој што го спомна, е така, да, да. Да, тој е единиц син и така натаму, да. Е така, да, точно. И тој често пати одија и неговиот син. Со Газаков Зоран со работуваш ли? Трубачот? Штипјанец? Знам го, немам контакт. За жал. Па тој го беше секогаш доаѓа, еднаш, не знам ова лето го рипне. Знам, да. Бил професор таму. Точно, знам моја историјата, али... Па... Од фамилијата Рибарски е нешто, со Кирил Рибарски се многу близки и така натаму. Немам контакт со... Да. Саксофонист, Штипјанец, работеше и свиреше во Куд Македонка. На Методи Антонов брат му, мислам дека е во Грац. И да, Коце. Коце, Коце така, да. Во Грац. Сеќаваш, се видувате, доаѓа? Јас Коце го, лично исто немаме контакт, го знам од професорот Гоце. Да. И тој беше во Грац тој време, да. Малко Гоце Мишаров, да? И јас требаше да одам во Грац. Професор сакше да ме прати. Значи четврта година средно, сакаш да ме прати и кај Коце да одам на разговор, значи со контакти таму, али значи снимаме касета со Бошко и со Гоце Мицанов. Јас ученик таму Бошко со клавирчето во собичката. Да. Снимаваме касета за да одам во Австрија да запишам на факултет. Да. И професор ми даде контакт со Коце Антонов. Али знаеме, значи финансиската ситуација не им дозволуваше тога и да ме пуштат мене сам, единец таму, да. После мене имаше другари од музичкото, што се запишаа во град, се завршија. И, али, добро, сега не можам, што е било поминало. Именно тоа, да, назад нема. Назад да, нема, да. Шанса. Да. Почнемо гледачи, продолжуваме со музичкиот времеплов. Легнала ми стара мајка на фур.
zaspala. Pa ne možam mi olivera stana da ti otvora. Професоре, моје лично прашање, си дошло ли некош во дилема дали го погодев инструментов, мојот животен сопатник? Па да, пред неколку години, да. Дошло не грижа се совест, да? Да, не грижа се совест. Тоа е обично период кога немаш настапи, кога немаш... Да. Немаш каде да дојеш до израз, да се изразиш сами у себе. Значи, цело време вежбаме. За дома вежбаме, нема каде да излеземе. И обично тај период не фане нека психичка криза и почнеме да мислиме на тие проблеми. Али време лече се, значи треба време да помине нормално се. Да? И у меѓувреме исто свирам си пијано. Така, за твое задоволство? За моје задоволство, да. Супер. Мислам, да, имам опции. Саксофонот е машки инструмент. Познаваш женска особа, да. Саксофонистка? Да, имам колешка. Значи ги има? Имам колешка, Штипјанка е. Да? Да, Славица. Да. Она исто заврши, она е 3 години постара од мене. Исто кај Гоце Мицанов, во Бугарија факултет заврши. Да. Иначе најпозната саксофонистка, ја знаем, е Кенди Далфер. Да, да, слушам, да, точно. Да, та е. Точно. Да. Фамилијарен човек си и така натаму. Фамилијарен, е, така. Да. Како го балансираш времето да си во семејството, да си на концерти, да си на настапи, да си во школото и така натаму? За се наоѓа време? Се наоѓа. Мора да признава дека малце на моменти е стресно и напорно. Да. Е, имам керкишка веќе 3 години ќе направи во ноември, значи нема. Ја се запознав у Бавица. Да, Бавица, да. Се запознав се. Немам зборе. Колку и да е напорно, мислам, морам. Ќе најдам време секогаш за нив.
Имаш ли желба на твоята керка да я пренесеш музичката любов? Да. Задължително? Па, ако сака. Не е задължително. Не е задължително, да. Без притисок. Да. Талентът такой е твой. Точно. Твоята другарка има талент за музика? И она е дипломиран музичар, теоретичар. Айде? Да. Ето, и она е с диплома, баш ми е драго. Подвижте цела фамилия музичари. Цел 2014 дипломирана. Е, баш ми е драго. Професор, разговорот музичи никогаш край. Секогаш се најде по некоја тема. Да, точно, да. Ми останува само да ти заблагодарам што бевме заедно оваа вечер. Се надевам задоволен си за това. Претодоволен. Тоа ќе го кажеме на некоја друга средба. Така. Да ти се множат наградите, концертите и да ти се множи фамилијата. Благодарам. Твојата керка да има сестри или братче. Благодарам. Се здрави и живи. Е, така. Само напред. Да. Секој час за вашата емисија. Благодарност. Да. Најголема. Да. Почнуваме гледачи, благодарам што бевме заедно, се надевам задоволни. Следниот петок со нова музичка премиера. Ве оставаме со добро здравје.